да имаш познанство и да те препорача некој. Проблем е кога ти си неквалитетен. Не е проблем мене некој да ми се јави и да ми рече: „Види, овој студент е стварно добар. Од него можеш да извлечеш многу. Квалитетен е.“ Или некој да ми рече: „Ја мислам дека еве овој човек треба да ти биде асистент или демонстратор да стане на факултет, утре професор“ и така натаму. Тоа е сосема во ред. Ама ако ти пробуваш упорно твојот, не знам, синот на твојата шурунајка мене да ми го продаеш по секоја цена затоа што ти е тебе некаква роднина, тогаш имаме проблем со неквалитет. Не ми препорачај неквалитетни луѓе, затоа што дури на тој начин го компромитираш дури и нашето пријателство. Не е проблемот во тој телефонски разговор кај што ти препорачаш некого или бараш да биде вработен. Проблемот настанува во оној момент кога ти препорачаш краен неквалитет или сакаш некому да му направиш, што викаме народски, себап, така, сакаш да му направиш некаква услуга, а во суштина за тоа не стои никаква содржина, односно знаеш дека препорачаш нешто што е неквалитетно и што е некадарно. И си дозволуваме да комплетно го корумпираме системот на овој начин.